Amator. 1tv.mk Vreme je za mudar izbor. Vreme je za odluka. Tvoje to sonce da me vodi. Najsilniji sme zajedno. Pладне почитувани од 14 до речиси 23 часот почнува отвореното студио 1. Гиш се потиш од музика или од топлината на студио? Знаем дека тоа ќе бидеш. Па те фати у кадар. Од студио никад не се навикнав на рефлектори. Од дете пред рефлектори, џабе ти 5 кила пудра стај, тоа искаче. Иначе сум... Дали ти искача гнев? Откако во јавноста практично музиката, сликата, па и личностите, естрадните уметници ја предизвикаа лавината дека што сега сите бараат во ТВ спотот на власта или на анимацијата за референдум. Ја знаеш како го гледам? Овој пат за Евровизија немаше толку гунгула и сега ова се компензира. Супер, ти го дига рейтингот или ти не го мене. За претходна во Евровизија, обично за Евровизија се случуваат вакви конфронтации на јавното мнение. И мислам дека доволно ќе биде да го парафразирам на Пол Маккартни, кој во една прилика кажа една фантастичен зен овој момент, вели when you faced with a choice, then you're giving choices. Значи кога си соочен со избори, со избор самиот избори даваш или самиот избори нудиш. Зависи за што ќе се, нели? Што ќе избереш. Многу избори стојат позади твојот избор, меѓутоа изборот е лична, една категорија на персоналитет, на интегритет и на идентитет и секој има право, слободно право на израз и на избор. Не гледам проблем. Дали ова стигматизација околу тебе, што сега ти бараш тамо и така натаму, произлегува од општиот партиски па и медиумски дискурс дека овие се нивни, овие се наши, чиви се на Македонија? Кои се на Македонија? Мислам дека е крајно време да престанеме во еден таков тесноград, би рекол, посесивен, обсесивно посесивен овој relationship или однос со луѓето кои се на некој начин источници или експоненти на
на одредена нивна уметничка кауза или нивни уметнички кредибилитет што го носат со своето творештво. Тие не припаѓаат на никого, особено не на политичките партии, туку си припаѓаат себе и на историјата. Значи, ќе се види кој колку вредел за едно 100 години. А инаку оваа приказка со антагонизирањето и со доведувањето на силите на создавањето или силите на деструкцијата во една јукста позиција каде што жртвениот јарец треба да биде музичарот, односно шаманот, односно артикулаторот на колективната емоција. Тоа е нормално за една, би рекол, средина која 20 години е ставена под компресија и наеднаш се случува back to the future феноменот. Значи, ние живееме у 21 век, а се однесуваме како да живееме у 17 или 18 век. Ги гледаме работите така црно-бело, така исклучиво, дури би рекол религиски ултимативно, не сакајки на религиите да им го да им дадам стигма во било кој контекст, меѓутоа знаеш шта, исклучиво верувај у ова и у ништо друго, ако веруваш у другото, onda треба главата да ти летне, мислам. Кај го има тоа? 21 век е поред интернет, поред сите овие работи на деконструкција на стварноста, да се фаќаме за такви парадигми кои се аксиолошки и припаѓаат на 17 или 18 век, која се стварале државите или која се создавал оној национал романтизам во времето на Дешуле, например на Гете, на Ниче, на Бетовен, на Вагнер. Ја спомнувам Германија како една условно речено европска парадигма за таков тип на вредности. На сметка на Франција, да речеме, која била постара од неа, меѓутоа незината парадигма отишла малку од друга страна. За Англија да не правиме муабет, значи тоа е многу порано. И ние сме тука негде каде, знаеш, меѓу лерот и гуртните кои гората, на како се вика. Кога имаш оваа широчина на своја филозофија, на перцепцијата, на некакви традиционални или музички вредности така натаму, што те одведе во прифаќање на понудата да бидеш дел од овој музички мизансцен во кој некаков дух на европски патриотизам условно се нуди како алтернатива на оној македонски националистички порив дека сите тие што се набина се наши. Види се, сум шетал низ Европа од мал и секојаш сум бил фасциниран од Европа како културен или културолошки феномен. Сум одел како клинец по сите музеи за да ги видам оригинал Пикасо, Ван Гог, Кандински и така натаму, Рубенс, да речеме Рембрандт. И тоа било откритие за мене. Тоа беше во времето на Југославија. Меѓутоа после пак направив една олта, едно 7-8 години, да ја видам Европа концертирајки со голема благодарност и помош на Министерството за култура, колку можеше одвои, меѓутоа ние на партизански, хипички начин ја видовме Европа минативе 7 години и видовме што е всушност феноменот Европа. Таа отвореност, тој диверзитет на значење и на едначења, на поистоветување во различноста, на радоста во различноста. И јас у тој контекст имав една прилично интересна истражувачка мисија да ги врзам македонскиот среден век, музички условно речено и театрален, со европскиот среден век кој бил у тоа време рок-н-рол, значи трубадурите биле секс, драксен рок-н-рол. Ја навлегов во феноменот на трубадурите, ги смешав тие работи и ја сватив на некој начин тоа убавината на патувањето, односно на поместувањето од местото. Проблемот нашиот дека што не ќе ме мрднеме од нашето место. Што немаме пари многу да шетаме на така навака, што имаме една скрупулозна, како да ти кажам, скрупулозен некој страв дека нешто ќе ни се случи горе. Зошто? Затоа што сме затворени многу долго време, за жал. Сега, кога прашуваш за европски вредности, за оваа композиција што ја видовме како рекламен спот за референдумот, другар ми, стар другар од деца сме, 30 години сме другари, Бени Шакири, од нон-стоп, дојде ке мене и ми вика, слушај Ефендија, сакаш вика да учествуваш? Викам, за тебе кај сакаш, нема проблем. Зашто стварно е окей човек? И вика, песна една ваква. Да, чујам, ја чув, супер, одлично, ми се свиѓа, учествувам. И тоа онака најбеневолентно, како се вика, Беше ли свесен? бонафиде, што се вика. Бонафиде, да. Беше ли свесен за ризикот? Дека едните ќе те отпишат, другите прашање како запад не запишува. Како ќе те запишат? Цел живот сум ја
во тој берзах, што викаат дервишите, или во тој лимбо, во тоа чистилиште каде што Данте ги сместува дел од трубадурите. Не знам дали знаеш. Во седмиот круг е Арно Даниела во чистилиштето е некој од другите трубадури. Па знам дека сум секогаш во тој пургаториум и дека треба низ мене да поминат сите оние сурови емоции, примитивни, примални би рекол емоции на масата, и колку сум отворен, толку подобро за мене. Затоа што, знаеш, во тие одредници каде што условеноста, ултимативноста е врвна парадигма, тие се поистоветуваат со дзидарскиот ала Теслата, знаеш, таа копа према себе само, нели само за себе гледа. А тие што се отворена врата или гностици што сакаат по секоја цена вистината да ја трансформираат низ себе и себе си низ вистината, тие се тестера. Значи на Бога, на мене, Алла, ја Алла. Тоа што ќе остане прашината, тоа е за народот. Го носиш товарот на оној изблик на патриотизмот со она позната твоја мелодија која има во себе многу дух на енергија, без оглед кој како ја доживува, и дали не можеш да се одлепиш од тоа, дека ти сепак си на одреден начин еден своевиден народен трибунал, за кој малкумина знае дека си новинар, дека си композитор, дека си есеист и така натаму. И сега одеднаш викаат, сега сум само scapegoat god или жртвен јарец, трагос на грчки. Низ кога се создава таа трагодија или песната на јарец. Мислам, нека биде трагодија, само нека не биде катастрофе. Значи, катастрофе значи свртување, кобно свртување. Орфеј кој се свртел, да виде вридика Арно му викале, не се врти, вете ќе се сврти. И што направил? Катастрофа. Го изгубил тоа што всушност го немал. Тоа е нашата задача, да го изгубиме тоа што го немаме. А мислиме дека го имаме. Илузијата дека нешто поседуваме. И развиваме една посесивност версус ништо. Инаку, како ти кажам, мислиш за земја македонска песна? Таа не е моја песна, таа е песна која ми остави аманет тетка Васка Илиева, со која што заедно со Чикојако Сариевски поминавме прекрасни 3-40 дена на една кампања за ВМРО. 98 беше, така, 98. И навистина научив многу работи од нив. Ама погледај, и од народот. 98 ја немаше таа енергија да ве мразат. Без оглед дали беа овие на власт. Тамо имаше нормалност, да речем. Сега одеднаш критичката јавност на гиш гледа како двата дискурса, предавник или поданик. Ако нека на нив нека им стои, јас се чувствувам како нормален човек кој после долго време се реши да проговори. Има една песна од Радован Павловски, вика семенче фрлено на патот, од луѓе и добито газено, од луњи залевано, боја пуштило, пее, не сака да проговори. Сега сакам да проговорам. Тоа времето на Железна река или нешто подоцна? Подоцна. Ова мислам дека беше од темелник му е оваа песна. Гиш уште малку околу политизацијата, ама во овој поширок дискурс. Сегде јавните личности, особено естрадните звезди, ја предизвикуваат, ми се чини, се поголемата енергија на политичка и јавна анимација. Без оглед дали тоа било рок-н-рол, дали бил кантри музиката и така натаму. Меѓутоа, она што во овој момент во современието станува една прилично политичка естетика која нема врска со Адорно или со музиката, а тоа е дека, условно да кажам, дека си или со Трамп или си против него. И тоа не е специфика на Македонија, дури американците ја делат таа вертикала која нивниот претседател што го избрале ги дели. Сега кога го спомна Адорно, мене одма ми дојде на волеј Жак Атали, кој му е советник на Макрон и кој мене ми беше онака лектира од времето со неговата парадигматична книга политичка, тоест студија за политичката економија и за музиката, наречена Бука или Бучава. Токму апропо ова ќе го потребам овој синоним Бучава. Се дига голема бучава за да не се чујат финесите на пораката. Тоа е и ке Бодријар, значи овој се пренагласува или се хипертрофира информацијата за да не може да стигне до восприемач од вистинската информација. Ме разбираш, значи голема бука, голема джева се дига само за да не се дојде до правата порака. И сега правата порака секој си ја има во себе. Дали е овој вамо или оној намо, тоа не зависи. Ја пеела, да речеме, ова Мараја Керик, химната или
што ја знам, најди некој друг од овие што им... На крајот на криштата, Борат е мој фаворит, која пееше химната на Америка, ти текне. Или Джими Хендрикс, која свиреше химната на Америка у Вудсток. И јас, например, склон сум кон дефетишизација на тие моменти, детабуизација на тие моменти кои се стара парадигма. Значи мора да им придеме на тие работи на еден поинаков, да ги гледаме од еден поинаков ракурс и да видиш дека ништо не ти припаѓа by default. Дали ги доживуваш овие перцепции на реакција дека се полива со ладна вода сега? Поише со пепел отколку со ладна вода. Да носиш кратки мустаки како мене и да не си со таква долга коса, помалку ќе се потешам. Ај се, што да ти кажеш. Атеро ти е голем, прв уредник си ми не може. Или јас да ја пуштам косата. Па си ја имал ти пуштена времето. И ја имав таква брадичка Хошимини, со неа се регистрирав, што не е баш многу резултат на стабилност. Си бил револуционер. Не, другарите ми рекоа си ја продаде револуционерноста, нели? Ја ти кажам, овој имидж е фактички ала Френк Запа, што всушност он го наследи, контајки го феноменот на ликот Скарамуш, кој излегува од Молиеровата естетика, нели? Тој е јунак кукавица, значи еден амбивалентен тип на херој, кој оди со мечот, остава лузна на нештото, као Зоро, и се повлекува. Значи, тој е Скарамуш кој исто така и Фреди Меркјури во онаа негова Night at the Opera го споменува. Тоа се ликови од европската култура, кои се спиритус мовенси на некој начин, нели? Од комедијата деларте до класицизмот, па дури до персифлажата на класицизмот во ликот на Зоро. Ме разбираш? Револуционери, помастувачи на нештата, одстапници или стапници. Значи, исто од мојот случај сега, например, во долга аскеза, долгогодишна аскеза, и тоа резултираше во еден тип на исчекорување, односно екстаза. Екстази, значи одстапување или истапување. Кога ќе истапиш од кругот, тогаш веќе не си језит, односно не си само прогласен аутист во името на некаква кауза. Има уште една дивергентност. Сите се, односно мнозинството е фокусирано на тебе. Не би рекол. Мислам дека е дефокусација намерна. Но нема, например, реакција која би можела да се очекува околу шарените во спотот, кои беа на оден начин мисловна, интелектуална, па и естрадна провокација или промоција на тие немирни денови или духови за промени. Како функциониравте како тим? Вамо? Да. Супер. Сутепавме од смење. Да? Ние сме ептен пријатели. Кој најмногу Абе, сега ќе ти кажем една анекдота. Да, се скинеш од смење. Тоа кога го видов, викам, ќе го памтам и ќе го кажам. Бубо и Тамара. Тамара облажена состојба, Бубо ослабната состојба 20 кила и се гушкаат вака. И Бубо вика, тебе ќе ти помине, ама мене никако. И сега што сакаш поиш? И после тоа, мислам, муабет со сите. Не сме се виделе со години. Се издруживме како да сме искочили на годишнина од полуматурска. Нема муабет се врати, си замина, кај си... Што не разбирам. Например, овие што се традиционално приврзани кон идејата... Немаме ние таков однос према еден кон друг, затоа што се знаеме многу поодамна и многу поблиску од оваа, би рекол, антагонизирачки environment или би рекол средина каде што анимозитетот е единствена полуга на која што идат тие гасеничарите на свеста. Поштовани гледачи, следите ТВ разговор со Сашо Гигов Гиш. Не сакам да го крстат Сашко, а како сакаш да ја крсти Македонија? Види се, ова е добро онака врцаво прашање. Ја пред доста години на еден од моите јавни настапи се залагав за еден енглески, Монти Пајтоновски хумористичен пристап кон овој абсурден проблем, затоа што абсурдот можеш да го неутрализираш ако го сопоставиш пред уште поголем абсурд, каде што хуморот би бил главно погонско гориво, нели, за интелигибилност на тој абсурд. Елем, ламентирајќи или реминисцирајќи, уште подобро речено, на некои историски номенклатури од времето на Отоманската империја, каде што Македонија била нарекувана Румелија, односно Рум, што значи Рим или Источно Римско царство, нели, Румелија, тоа би било најконзистентна, номинална, би рекол,
аспектуираност на оваа географска територија. И ако ја искористиме таа Румелија, а пред Румелија ставиме еден префикс симулак Румелија, акордирајќи на Жан Бодрияр и неговата парадигматична книга за постмодернистичкото сваќање на светот, политиката и геополитиката, симулации и симулакруми, би било најболje, викам, да искочиме у Обединети нации, ние сакаме да се викаме Република Симулакрумелија и да се утепаат осмења да ги ставиш пред свршен чин абсурд наспроти абсурд. Меѓутоа смислата за хумор е многу тнка ке нас, многу одамна и од тоа страдаме, за жал. Да имавме моце поише смисла за хумор и за само хумор и иронија, мислам дека многу полесно можевме да му доакаме на овој абсурден проблем. Од мој лично онака уметнички аспект. Не баш тие уметнички правила во сериозните правила на меѓународните стандарди. Кај знаеш бе чом кој ќе застанеш ти со енглезот да му збориш за Монти Пајтон? Многу бурлески у целата стандардизација. Мислиш? Од каде не си бил на такви муавети? Ако си духовит, може ќе офатиш на насмевка, бе. Ако успееш да го насмееш јакиот, ќе види дека си му близок. А вака ако му се плашиш, ако му зазираш, ќе види дека си fucking slave, да ми простат на израз граѓаните. Тоа е израз на Джим Морисон, нели? Треба да му излезеш со смисла на хумор. Ако си стварно нација со стара, со архаична културна предложка, секако во твојот концепт цивилизацијски треба да биде инкорпориран хуморот како врвно оружје за самоодбрана. Еве го Итар Пежо, например, како наш национален херој, или Петрица Керемпух ке херватите, или Бајгање. Хуморот, сарказмот, па и цинизмот се дел на средини кои имаат високо културолошки стандарди и така натаму, и образование. Гиш малкумина знаат дека си пел и на албански. Како не? Со најголемо задоволство. И не гледам дека некаде и некогаш е пуштена таа. Тоа да се чудиш, човек. Таа е варијанта. Тоа да се чудиш. Во една прилика, неодамна во јавниот сервис, кога малку разговараш со некои мои стари пријатели, некои видите, не ми изгледа, ни бибисовски, ни било како, во оваа средина во која музиката нема граници, нели? Да нема при изборот на хит мелодија на јавниот сервис или на Македонија ни една албанска композиција или композиција од албанците, многу ретко ги има. И сега, што те навлече на на таквата перцепција на своевидна интернационализација јазична на мелодијата? Љубовта, бе, чом. Затоа што во тој контекст, ја која го правев тој концерт, со трубадурските мелодии ширум светот и Балканот, вија сакра алтернатива, по оној свет пат алтернативен, ми помогна многу мојот драг побратим и пријател, Аджи Джеват, кој ми објасни многу работи во врска со работите кои ме интересира и ми ја понуди таа песна што ја испеавме заедно. Јас првпат која слушнав и која чув приказката за слепото дете што ја пее песна на Джеват откачува као мал и ми ја раскажува мене и ми ја пее, ја испеавме двајцата у дует. Тоа е една народна песна за фустаните со бели дамки или со бели штрафти, во различна варијанта ја има. Бели, црвени, плави, зелени, жолти дамки, символички отклучувајќи ги алхемиските порти на спознанието и несознанието. И кој ќе испееш ти таа песна, независно дали е на албански, турски или македонски, ако те допре внатре, кој ќе речеш фустаните облечи ги со жолти дамки, само за мене, за мој атер, затоа што јас сум сиракот што чека цел живот да те види. Има ли нешто почисто? Не ти текнало идеја зашто дел од овие акорди да не се испеат на албански, на мултијазичен ракурс? Како не ми текнало, бе, чум? Зашто тоа не го направивме? Зашто е спотот само на македонски јазик? Ова сега? Ова сега. Има албанска верзија, од пеата? Не. Али тука не би навлегувал затоа што ти увикнеш Беник и ти раскаже. Добро. Сега, поштовани гледачи, со Сашо Гигов се подсетивме на неговиот волуменезен, мултијазичен дискурс на интерпретација. Зборуваме за интерпретација на албански, но кога е оваа твоја гостинска интерпретација на македонски, на грчки јазик? Па на истиот концерт. Режија, ајде да го пуштиме спотот на Гиш. Ова никад не идело на оваа телевизија, само еднаш на МРТВ.
Τα πάω στη ζούγκλα με το Ταρζάν, τα τη περνάω πίνα. Τα πάω στη ζούγκλα με το Ταρζάν, τα фиго се на... Ова е македонска верзија на Дубровачките трубадури. Во една... Ова е окситанска верзија на македонските богумили, а оваа песна е од Јанис, 71 година, која беше хунтата у Грчка, една пародија на ремети музиката, која е протестантска музика од крајот на 19 век. И кажува, вика, кидам у џунгла со Тарзан, зашто ми преку глава ми од историја и од се и сешто, и ќе се дружам со слоновите, со жирафите и со децата мои, ќе ги однесам у џунгла, зашто џунгла е више ова кај што живеам. И оваа песна беше забранета едно време и јас сум ја слушал као малецок, ја Мичурин израснав, Кира Ѓоргина, Тапао Стизугла и Марија Меси Кифлиња, што вика хриѓани. Имам нарачка. Абе, сега нарачка, од Тапан. Микрофонот е ваш, имаше... Да, имаше од Ѓоко Ѓоргиев. 5 акорди кои немаат патриотизам. Шо да ти испеам? Што сакаш? Fustanino me pica le barde, a sed vescio per hatrin tima. Fustanino me pica le barde, a sed vescio per hatrin tima. Haide a se dovescio per hatrin tim, se jomri tu rojetim. Ја мислам дека и музикологот Бужаровски ќе ти биде благодарен ако му кажеш кое е изворно и фолклорно подрачје. Ова е Лајберија, Чамерија. Ова е Јужна Албанија. Јужна Албанија, да. Тоскански еден момент. Кај што ти кажав преска за што се работи. Фустаните, вика, облечи ги прво со белите дамки. За мој атер, вика, зашто јас сум сиракот што чека да те, што сака да те види. Сета среќа што не отпеа од моите влашки композиции кои може ми така. По 15 минути ќе требаше да... Знам да Спиров Лаот како да пукнал ѓаол. Да те прекина. Ти благодарам за ова тебе интервју и за гостувањето. Да си жив и здрав. Се надевам дека Сашо Гиш, имаш ли порив понекогаш да се вратиш на новинарството од оние давнишни 30-денески? Шо правам ја по цело време ноќна програма? Тоа е еден тип на аниматорско новинарство и модераторство на слободното време кој треба да се исполни со приказни, со разни цивилизацијски рефлексии, со музика од сите времиња, од сите жанрови, кои би пледирале кон еден културолошки урнек кој нема да биде ограничен дали е источен или западен, дали е шпенглеријански или е будистички. Ме разбираш? Добро, уште само за крај, ова е куса верзија што објавивме. Кога долгата верзија имаш? Не знам, јас сум само учесник. Тоа маркетичките агенти. Бона фиде учесник кој на некој начин, сакајќи да се детерминира, успеав да се дискриминирам сам. Што мислиш дека денеска е топ вест? Каде? Нешто читаш у Македонија? Не ме занима тоа воопшто. Не те занима. Поштовани гледачи, тоа беше ТВ интервјуто или разговорот со познатиот Гиш. Во меѓувреме мислам дека е време за нашите вести. Джугоманова, здраво, како си? Здраво, Чововски, одлично. Како сте вие? Го почнавте денешното отворено студио. Топ тема е тоа што еден ТВ пред малку го дозна дека Владимир Панчевски е осомничен за АКМИ системот во Кривичниот суд. Целосната информација има колегата Игор Стефановски, ќе погледнеме веднаш на почетокот на овие вести. Имаше еден познат аналитичар кој велеше какви реформи во судството кога до сега ниту еден судија за ништо не одговараш. Повели Джугоманова? Ти благодарам, како што каже и колегата Чомовски, почнуваме со вестите. Веста која што е број 1 е она што еден ТВ, како што кажав, пред малку го дозна. Поранешниот председател на Кривичниот суд Владимир Панчевски е осомничен за електронското распоредување на предметите во Скопска единица, дознава еден ТВ. Ова следи од како Министерството за правда го објави